На врчак да пееш за дрога, бе, брат, ало? Ти здрав си или нездрав? Кој ти рекол, бе, врчак? Да пееш песни за дрога, пак е те затворен. Под хитно избриши. Врчак, врчаковски, чекам да се стемни. Касетата, бе. Кај Френц касетата од прозор, кога ја фрливме. Чекам да се стемни, па да излезам. Чекам да се стемни, па да излезам. Паѓање касадова, киша пада, трава расте. Ја сушим, па ја пушим. Баб низ прозор. Ај го ни се упичку матер.